Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Што е тоа црква? Многу луѓе во денешно време црквата ја разбираат како објект. Ова не е библиското разбирање за црквата. Зборот црква доаѓа од грчкиот збор еклесија, кој се дефинира како собрание или повикани. Коренот на значењето на црквата не е тоа за зграда, туку за луѓе. Иронично е тоа што кога ќе ги прашате луѓето која црква е посетуваат, тие обично мислат на зграда. Во Римјаните 16 глава 5 стих се вели: и црквата во нивниот дом. Павле посочува кон црквата во нивниот дом, не на црковната зграда, туку на телото на верниците. Во суштина, црквата е Христово тело, од кој Христос е глава. Во Ефесјаните 1 глава 22 и 23 стих е запишано: и се му покори под неговите нозе, и го постави глава над сите во црквата, која е негово тело, полнота на оној кој исполнува се во се. Христовото тело е составено од сите верници од денот на Педесетницата. Тоа го читаме во втората глава од Дела на апостолите. Христовото тело опфаќа или се од два аспекти. Прво, универзална црква. Универзалната црква се состои од сите оние кои имаат личен контакт со Исус Христос или се наново родени. Зашто преку еден дух сме крстени, сите во едно тело, било јудејци или елини, било робови или слободни, и сите сме со еден дух напоени. Тоа го пишува апостол Павле во 1 Коринтијаните 12 глава 13 стих. Овој стих вели дека секој кој верува е дел од Христовото тело и го има примено духот на Христос како потврда на тоа. Универзалната црква на Бог се сите оние кои го примија спасението преку верата во Исус Христос. Но има и локална црква. Што е тоа? Локалната црква е опишена во Галатјаните 1 глава 1 и 2 стих, како и во сите други писма што ги пишува апостол Павле. И тој вели: Павле, апостол и сите браќа кои се со мене, до црквите во Галатија. Тука гледаме дека во Галатија имало многу цркви. Она што ние го нарекуваме локални цркви. Например, има баптистичка црква, лутеранска црква и многу други цркви. Не е црквата како универзалната црква. Туку е една локална црква. Локално тело на верници. Универзалната црква се состои од тие кои се Христови и кои му поверуваа за спасение. Овие членови на универзалната црква треба да бараат заедништво и усовршување во една локална црква. Во краток преглед, црквата не е зграда. Според Библијата, црквата е Христово тело. Сите тие кои ја ставија својата вера во Исус Христос за спасение, согласно оној стих што го знаеме од Јован 3:16, зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него да не загине, туку да има живот вечен. Локалните цркви се собирите на членовите од универзалната црква. Локалната црква е местото каде што верниците од универзалната црква можат целосно да ги применат принципите, каде што може да има охрабрување, учење, изградување еден со друг, во знаење и во милоста на Господ Исус Христос. Е сега се прашуваме која е целта на црквата. Во Дела на апостолите 2 глава 42 стих може да се смета како изјава која е целта на црквата. Таму ни се вели вака: и беа постојани во учењето апостолско,
во обштувањето, во кршењето леп и во молитвите. Според овој стих, целите или активностите на црквата треба да бидат поучување на библиски доктрини и учења, обезбедување на место за заедништво со верните, земање Господова вечера, крштавање и молитва и славење на Господ Исус Христос. Црквата треба да поучува библиски учења и доктрини, така што ние ќе можеме да бидеме втемелени во нашата вера. Во Ефесјаните 4 глава 14 стих е запишано: за да не бидеме веќе деца кои ги лулее и ги носи секој ветер на науката, што со човечката измама и лукавство доведува до итро измислени заблуди. Црквата треба да биде место на заедништво, каде што христијаните ќе бидат посветени еден кон друг и ќе се ценат еден со друг, каде ќе се поучуваат еден со друг, каде ќе бидат внимателни и чувствителни еден кон друг, охрабрувајќи се еден со друг и, најважно, сакајќи се еден со друг. Црквата треба да биде место каде што верниците ќе земаат Господова вечера, сеќавајќи се на Христовата смрт и пролеаната крв за сите нас. Концептот на кршење леп, како што е запишено во Дела на апостолите 2 глава, 42 стих, исто така ја споменува идејата да се има заеднички дружења. Ова е уште еден пример на црквата, развивање на заедништво. Главната цел на црквата, според Дела на апостолите, е и молитвата. Црквата треба да биде место каде што се развива молитвениот дух. Ја практикува молитвата на дело, како што е опишано во Филипјаните 4 глава, 6 и 7 стих, и не охрабрува, велејќи: не грижете се за ништо, туку во се преку молитва и молба, со благодарност искажувајте ги своите барања пред Бога. И Божиот мир, што го надвишува секој ум, ќе ги зачува вашите срца и вашите мисли во Исус Христос. Друга наредба која е дадена на црквата е да го проповеда Евангелието за спасение на сите луѓе преку Господ Исус Христос. Црквата е повикана да биде верна во споделувањето на Евангелието со збор и дело. Црквата е светилник во обштеството, насочувајќи ги луѓето кон нашиот Господ и Спасител Исус. Црквата треба да го промовира Евангелието и да ги спрема незините членови да го проповедаат тоа евангелие, наречено добра вест, радосна вест. Некои главни цели на црквата се дадени и во Јаков, 1 глава, 27 стих, каде што вели: ова е чиста и неизвалкана побожност пред Бог и Таткото, да бидат посетувани сираците, вдовиците во нивните неволи и самиот тој да се пази непорочен од светот. Таа треба да има, да им служи на оние кои се во потреба. Тука не го вклучува само споделувањето на Евангелието, туку и обезбедување на физички потреби, храна, облека, засолниште и така натаму. Црквата треба да ги опремува верните во Христос со алатите кои им се потребни, за да го надминат гревот и да бидат ослободени од осквернувањето од светот. Ова ќе се направи со библиско поучување и христијанско заедништво. Што е целта на црквата? Павле дава одлична илустрација со верните од Коринт. Црквата е Божите раце, уста, стапала во овој свет, тело Христово. Треба да ги правиме нештата кои Исус ги правеше и кои се уште наложува да ги правиме. Црквата треба да биде христијанска, христолика и следбеничка на Господ Исус Христос. Нему слава во сите векови. Амен.